До 5 август трае електронското пријавување за сместување во државните и приватните студентски домови, кое стартува на 18 јули и се однесува на студенти од втора до шеста студиска година и апсолвенти. За студентите од прва година, рокот за аплицирање е од 5 до 16 септември годинава, откако ќе помине првиот рок за упис на факултетите за оваа академска година. Според конкурсот, слободни се 4834 легла за редовни студенти на дипломски студии во 12 домови во Скопје, Битола, Охрид, Прилеп, Штип и Тетово. Од вкупниот број од 3669 легла, наменети се за студенти од втора до шеста година и апсолвенти, а 1165 се за студенти кои ќе се запишат во прва година. Со најмногу слободни места, 1186, располага Студентскиот дом Гоце Делчев во Скопје. Следуваат Пелагонија во Скопје со 997 места, Стив Наумов со 601 легло, а покрај 138-те легла во новите бараки во Студентскиот дом во главниот град, конкурсот овозможува сместување и во повеќе домови во државата, меѓу кои и во четирите домови во Штип: Браќата Милодиновци со 236 легла, Оаза со 112, Хилјадников 60 и Логос со 52 легла. Конечниот список за прием на студентите од втора и од повисоките години ќе биде објавен на 5 септември 2022, а за студентите од прва година на 30 септември. На огласните табли во студентските домови каде што конкурирал студентот и на веб страницата на Министерството за образование и наука. Приговор по резултатите ќе може да се достави онлајн на електронската адреса studentski.smestuvanja@mon.gov.mk во рок од 5 дена од денот на објавувањето на резултатите. Стои на страницата од конкурсот објавен од Министерството за образование и наука.